50 кучиња од расата Булдог учествуваа во надпревар за убавина, кој се одржа по 35-ти пат во Америка. Победник е 18-месечен женски булдог, чии собственици сонуваат тоа да стане куче-терапевт. Изборот на најубавиот булдог зависи исклучиво од одлуката и вкусот на судиите, зашто нема одредени правила и критериуми како кај други слични конкурси. Важен е начинот на кој кучето ве тера да се чувствувате кога сте со него. Исто така и темата, односно костумите. За да се засили ефектот, понекогаш целото семејство се облекува тематски. Надпреварот се одржува од 1979 година, а во последните години настано стекна таква популярност, па 50-те надпреварувачи се избираат со лотарија. Победникот на надпреварот станува маскота на Универзитетот во Ајова.